Оделот за криминалистички работи, Единицата за брзо распоредување, Секторот за внатрешни работи Скопје во координација со Државниот пазарен инспекторат и Управата за јавни приходи, викендов спроведоа акциска контрола во дваесетина угостителски објекти на подрачјето на Куманово. За време на контролата, четири угостителски објекти се времено затворени, запечатени од страна на Државниот пазарен инспекторат, бидејќи во нив биле затекнати 25 лица кои не поседувале ковид сертификати. А за 13 објекти е изречена глоба од страна на Управата за јавни приходи, поради неиздавање на фискални сметки, односно нерегуларности во прикажување на промет. На три објекти од страна на инспекторите им е побарана дополнителна документација, а на уште еден објект е изречена санкција поради непочитување на Законот за угостителска дејност. Дополнително на три лица ќе им биде изречено поднесок согласно Законот за лична карта. По документирање на сите констатирани прекршоци, против сторителите ќе бидат поднесени соодветни поднесоци, информира Министерството за внатрешни работи.